Предавање за начинот и производство на пчелин отров ќе се одржи на 17 март, сабота во 20 часот во Мултикултурниот центар во Кочани. Предавач ќе биде Сулейман Јакуповиќ, познат пчелар од Босна и Херцеговина, кој што долги години се занимава со производство на пчелин отров и може да им го пренесе искуството на пчеларите од истокот, кои што се заинтересирани за производство на овој многу баран пчелин производ. Од Пчеларското здружение Матица од Кочани ги покануваат сите пчелари да присуствуваат на предавањето и да слушнат нешто повеќе околу производството на овој производ. Би сакал да ги поканам во сабота на 17.3. во 20 часот во Мултикултурниот центар во Кочани ќе се одржи предавање на тема пчелин отров од еминентен предавач Сулейман Јакуповиќ од Босна и Херцеговина. По тој повод ги поканувам сите од Источна Македонија, пошто во Источна Македонија само во Кочани ќе се одржи предавањето. Моментално во светот тренд е пчелниот отров и ние не сме доволно едуцирани овде, па затоа го поканивме Сулейман Јакуповиќ, кој е еден еминентен и еден од најдобрите предавачи на Балканот, така да очекуваме предавањето да биде квалитетно, да научиме нешто и ние повеќе за пчелниот отров, затоа што тој моментално е најбаран на светскиот пазар. Пчелниот отров најтешко се произведува, треба минимум 100 пчелни семејства да имате за да бидете профитабилни во тој дел. Околу 30 грама се вади пчелин отров од едно пчелно семејство, така да треба количина и треба да се обединат пчеларите, за да можат да имат поголема количина, да бидат конкурентни на пазарот. Вака еден пчелар сам тешко дека може да произведе за да биде конкурентен. А Сулейман Јакуповиќ има некои свои клиенти, така да се надеваме дека ќе се поврземе со него и ќе оствариме некоја добра соработка. Пчеларите од истокот се заинтересирани, но немаат финансиски можности за производство на пчелин отров. Станува збор за профитабилен бизнис, од кој добро може да се заработи, бидејќи е поскап и од злато, но процесот на производство е многу тежок, бара трпение, упорност и инвестирање во опрема. Пчеларите велат дека малку се добива пчелин отров од едно пчелно семејство. При еден третман со специјални апарати кои што создаваат електрошок кај пчелата и таа го остава својот отров на стакленце, од едно семејство може да се извади најмногу до 0,2 грама пчелин отров, а следниот период кога повторно може да се вади е минимум 5 дена. Математиката е дека од едно семејство може да се извади пчелин отров најмногу до 5 грама годишно, што значи за да се добие некоја количина од 500 грама, потребни се околу 100 многу здрави пчелни семејства и да се работи 3 месеци континуирано. Друга работа што е проблем при ова производство е тоа дека минимум 150 грама пчелин отров се потребни за анализа, за да може да го продава пчеларот. Значи, од произведени 500 грама, 150 одат за анализа. Инаку цената е висока и примамува. Се движи од 30.000 до 300.000 долари за килограм, зависно од квалитетот и чистотата на отровот. Сепак, потребна е едукација на пчеларите за производство на пчелин отров, но и пчеларите заеднички да се здружат и да работат на производството. Пчелиниот отров се бара во козметичката индустрија и медицината, наоѓа примена и за лекување на неколку болести, меѓу кои и Паркинсоновата болест, мултиплекс склерозата, реумата, болести на коски и зглобовите, а делува токсично и на канцерогените клетки. Од овој бизнис најмногу профитираат Русија и Кина, кои што се сметаат за лидери во производството на отров од пчели во светот. Еден производител има во Босна, а тоа е Сулейман Јакуповиќ, кој ќе биде и предавач на предавањето, двајца во Србија и еден во Хрватска.